нашата посета праќа јасна порака. Подготвени сме да ве пречекаме во семејството на НАТО. Во февруари го потпишавме пристапниот протокол за Северна Македонија. Тоа беше историски момент за вашата земја и за целата алијанса. Ви честитам за лидерството што го покажавте во решавањето на прашањето за името. Заедно со премиерот Ципрас покажавте голема политичка храброст и визија. Тоа беше несогласување што се реши, што го овозможи вашето членство во НАТО. Сега вие градите подобра земја за вашата земја. Северна Македонија веќе има свое столче на масата во НАТО. Министерот за надворешни работи Димитров во април ни се приклучи во Вашингтон на обележувањето на 70-тата годишнина на Алијансата, а месецов министерката Шекеринска во Брисел уште еднаш ќе присуствува на состанокот на министрите за одбрана во НАТО. Откако сите сојузници ќе го ратификуваат пристапниот протокол, Северна Македонија ќе стане 30-тата членка на нашата алијанса. Членството во НАТО ќе донесе поголема безбедност и просперитет за сите луѓе во Северна Македонија. Ќе учествувате во креирањето на политиките на НАТО. Вашиот глас во носењето на тие одлуки ќе биде важен исто колку и гласот на секој друг сојузник. Да ги сочуваме нашите земји безбедни, сигурни и просперитетни, бидејќи безбедноста е основа на нашиот просперитет. А веќе гледаме дека во изминатава година странските инвестиции во Северна Македонија пораснаа за три пати. Денес дискутиравме за интеграцијата на Северна Македонија во Алијансата и за вашиот напредок во врска со главните реформи, вклучително и владеењето на правото, безбедносниот, разузнавачкиот и одбрамбениот сектор. Додека се подготвувате за членството, неопходно е да се одржи динамиката на реформите. Ние ќе продолжиме да ве поддржуваме на тој пат. НАТО и Северна Македонија веќе имаат мощне блиска соработка. Нашите војници веќе служат заедно во Авганистан, а вие дадовте и важна поддршка на нашата мировна мисија во Косово. Тоа ја покажува вашата посветеност на меѓународниот мир и безбедност. И благодарни сме ви за посветеноста и придонесот што го давате. Почитуван премиер Заев, низ историјата на НАТО, нашата политика на отворени врати се покажа како успешна. Ја зацврстуваше нашата алијанса и придонесуваше за евроатлантската безбедност. Наскоро и вие ќе бидете дел од тој успех. Го очекувам денот кога Северна Македонија ќе стане полноправна членка на НАТО. Уште еднаш ви благодарам.